се намалува цената на водата и цената на отпадните води во Делчево. 2022, 2023 и 2024 година граѓаните на општина Делчево, физички и правни лица, ќе плаќаат помали сметки за вода и канализација. Ова го одлучија советниците на Советот на Општина Делчево, усвојувајќи одлуката со која се дава согласност на одлуката за утврдување тарифа за снабдување со вода за пиење и на одлуката за утврдување тарифа за собирање и одведување урбани отпадни води на јавното комунално предпријатие Бригалница за регулиран период од 2022 до 2024 година, донесени од страна на Регулаторната комисија за енергетика и водни услуги, согласно со кои цената на водата за 2022 година во однос на 2021 година се намалува за 0,03 денари, додека цената на канализацијата за 2022 година во однос на 2021 ќе се намали за 1,8 денари. Одлуката може да се види дека за 2022 година за снабдување со вода за пиење се предлага цена минус 30,19 денари, што во споредба со минатата 2022 година е се намалува за некаде околу 0,03 денари. Исто така и за 2023 година имаме намалување 30,17 денари за метар кубен и во 2024 година исто така намалување од цената ќе изнесува 30,14 денари. Тоа е за физичките лица, односно за домакинствата, а за тарифата за правните лица изнесува 50,42 денари за 2022 година, односно намалување во споредба со 2021 година на цената 0,42 денари, 50,8 денари за 2023 година и за 2024 година 49,73 денари намалување од денари и половина скоро. И советниците од опозицијата ја поздравија оваа одлука на јавното предпријатие Бригалница, истакнувајќи дека ќе гласаат за подршка на одлуката. Советничката група на ВМРО ДПМН и кога ја носи одлуката за цената, реагираше на високата цена. Сега ова е еден на некој начин погледување дека цената стварно беше висока и ова е за поздравување. Советничката група на ВМРО ДПМН ја поддржи оваа одлука за намалување на цената. Советниците на првата седница на Советот на Општина Делчево го усвоија и 9-месечниот извештај за финансиското работење на јавното комунално предпријатие Брегалница за период од 1.1.2021 до 39.2021 година, според кој предпријатието остварило позитивен финансиски резултат од 766.998 денари.